За два дена, 12 новозаболени од мали сипаници во повеќе скопски општини. Здравствените власти прогласија епидемија во Скопје. Донесена е и наредба градинките да не ги примаат децата кои не се вакцинирани. Шест се дефинитивно потврдени со соодветните анализи, за останатите шест за кои што има типична клиничка слика, анализите ги очекуваме во текот на следниот ден. Од Државниот санитарен и здравствен инспекторат ќе достават решенија до сите градинки и очекуваат наредбата да се почитува. Ќе пристапиме на терен, ќе правиме контрола дали се почитува мерката. Понатаму, доколку не се почитува, ќе преземеме согласно законот понатамошни чекори. Дури осумина од новозаболените се хоспитализирани на Клиниката за инфективни болести. Меѓу нив има и 8-месечно бебе кое добило компликација од морбили. Епидемиолозите апелираат родителите да ги вакцинираат децата, за да не дојде до масовно ширење на болеста, која може да биде и смртоносна. Очекуваме да сите наредни случаеви што ќе се дијагностицираат како морбили, да можно е да имаат што посериозни компликации. До сега не се забележани централно нервни компликации, меѓутоа можни се и доста сериозни енцефалити кои што знаат да бидат живото загрозувачки. Не може да се очекува да се има добар опфат ако имаме во народот антивакцинална кампања од лица кои што се некомпетентни, нестручни, кои што лица пропагираат некаква замисла дека детето треба да прооди и прозборе, па тек тогаш да му се даде вакцина МРП, што е скроз медицински неоправдано. Претходно беше прогласено епидемија само во Скопско Радишани, каде имаше седум случаи, од кои пет дечиња од градинка.